Авантурите со Венин Крушево, аутдор фестивалот не изостануваат и оваа година. Земајќи ги во предвид сите безбедносни мерки и препораки како одговор на COVID-19, другарите како што се нарекуваат од Аутдор Манифест. Оваа година го организираат фестивалот во поинаков, но не и помалку возбудлив концепт. Крушево оваа година се случува по четврт пат во периодот од 1 до 10 август оваа година. Во рамки на фестивалот и оваа година се вклучени многу спортски и аутдор активности и поволности, адреналински параглайдинг погледи, незаборавни јавања низ крушевската природа и планинарски тури низ прекрасните крушевски предели, трчање, кајак, сап, качување на вештачка карпа и други настани. Доколку учествувате на фестивалот, од организација истакнуваат дека добивате уникатна фестивалска маичка, подароци од партнерите и поддржувачите на фестивалот, како и бројни поволности и попусти. Карти може да се купат онлайн на МКТикетс или преку нивната продажна мрежа. Оттаму велат дека доколку бидете дел од овој аутдор фестивал Венин Крушево, добивате 100% чист воздух, звездени ноќи, свежи јутра и многу авантури за време на вашиот престој во славното Крушево.